Божидар Доневски, правен факултет, медиумски студии и односи со јавност. Трета година, одам да живеам. Во нашата домашна библиотека, вниманието ми го привлече една книга со дебели корици, на која со златни букви беше запишан насловот «Народни херои на Македонија». Ја отворив книгата и забележав дека мајка ми ја добила како награда кога како гимназијалка учествувала на конкурс за најдобар оратор. Се воодушевив кога таа после многу години го знаеше на памет епилогот од збирката «Експонто» на Иво Андрик. Спонтано и со многу емоции зборовите извира од неа. Вели: «Многу самуваш и долго молчиш, сине мој. Затруен си со соништа, изморен од патиштата на духот. Ликот ти е свенат, лицето бледо, вегите длабоко спуштени, а гласот како крцкот на затворска врата. Излези во летен ден, сине мој. Што виде во летниот ден, сине мој?» Видов дека земјата е јака и небото вечно, а човекот слаб и кратковечен. Што виде во летен ден, сине мој? Видов дека љубовта е кратка, а гладот вечен. Што виде во летен ден, сине мој? Видов дека овој живот е мачна работа, што се состои во промената на гревот и несреќата. Дека да живееш значи да наслегаш измама врз измама. Сакаш ли да заспиеш, сине мој? Не, татко, одам да живеам. Драги пријатели, од овој епилог сватив дека покрај сите тешкотии треба да останеме будни и да се бориме да го обоиме животот со боите на виножитото. Да бидеме херои на своето време. Им се восхитувам на народните херои на Македонија кои се бореле за своите идеали. Тие ги дале нивните животи за ние да имаме посветла иднина. Од името на мојата генерација длабоко им се поклонувам. Исто така, им се восхитувам на сите родители кои се обидуваа да им го покажат вистинскиот пат на своите деца, за да излезат среќни и задоволни од лавиринтот на животот. Да не ги заборавиме и учителите кои не научија да читаме и пишуваме на нашиот убав македонски јазик, а преку правилен говор да му дадеме душа на секој збор. Дали јас сум херој на своето време? Дали вие, драги пријатели, сте херој на вашето време? Честопати размислувам за животот и си ги поставувам прашањата: која е смислата на животот? Која е мојата мисија во овој свет? И дали јас имам потенцијал да направам нешто корисно во мојот живот? Сонував дека животот би требало да биде радост. Се разбудив и сватив дека животот е напор. Работев и видов дека во напорот е радоста. Оваа прекрасна мисла на Тагорин секојдневно како молитва си ја повторувам. Јас сум дел од човештвото и сакам од мојот живот да создадам уметничко дело со кое ќе се гордеат сите генерации. Апелирам до сите луѓе да го прифатат секој животен предизвик, да ја прифатат борбата и да ја надминат тагата, да ги исполнуваат своите ветувања, да уживаат во љубовта и да ѝ се восхитуваат на убавината. Да ја пронајдеме најубавата верзија од нас, да бидеме херои на своето време, да се бориме, а никого да не повредиме, да го посееме семето на љубовта, среќата и радоста, да ја вратиме на смевката кај луѓето, да му погледнеме на животот во очи
и длабоко со почит да му се поклониме. Како ехо одзвонува гласот на мојот татко. Сакаш ли да заспиеш, сине мој? Не, татко, одам да живеам. Патот е трнлив, но ја сепак храбро ке чекорам.